Мицкоски ме потсетува на Груевски и на завера од светски размери, за која тој постојано зборуваше пред 11 години. Ја коментираше денеска Димитар Ковачевски вчерашната изјава на Мицкоски дека убедувањето ВМРО-ДПМНЕ да прифати уставни измени е завера. Тоа што го слушам од сегашниот претседател на ВМРО-ДПМНЕ многу ме потсетува на 11 години на претходниот претседател. А тоа е дека постои некоја светска завера против нас. Тоа што го слушнав беше дека светот и Европа се здружиле против Македонија. Според Ковачевски, тезата на Мицкоски нема смисла и не оди во прилог на македонските граѓани, туку на оној што ја кажува. Сметам дека на една држава која што има стратешко партнерство со Соединетите Американски Држави, како ниедна друга земја во регионот, која што е земја членка на НАТО, пласирање на тези дека постои светска завера во ниту еден случај не им оди во прилог на граѓаните, ниту на државата, освен во политичка кариера на тој што го кажува. Ковачевски во Проби Штип денеска нагласи дека за владините одлуки има широка поддршка. За тие одлуки имаме поддршка, поддршка имаме, а не завера, од страна и на Европската Унија, и особено од страна на Соединетите Американски Држави, и во таа насока и посетата на специјалниот висок претставник на Соединетите Американски Држави, Габриел Ескобар, на регионот на Северна Македонија. Јас ќе имам разговор со него.